Поминаа 24 часа, а министерот во владата на Заев, кој покрај Спасовски нема НАТО сертификат, молчи и се крие. Дали Бојан Маричич е вториот министер во владата на Заев кој нема НАТО сертификат? Дали првиот човек на правда е недоверлив според стандардите на НАТО? Дали човекот кој најавува прочистувања во судството и обвинителството е сомнителна личност за НАТО? Покрај Оливер Спасовски, кој сам призна дека нема НАТО сертификат, Маричич би бил вториот министер во владата на Заев без сертификат и тој, како и Спасовски, води ресор од исклучителна важност за безбедноста на државата. Дали доколку Маричич не е безбеден за НАТО, е безбеден за Македонија? Дали НАТО знае нешто што македонската јавност сѐ уште не го знае? Бојан Маричич е министер за правда, на кој му се случија Шики Елак и Евростандард банка, криминали од 400 милиони евра, за кои разрешница нема. Бојан Маричич е министер за правда, а разрешница за аферата Рекет нема. Иако Зоран Заев беше посочен обвинетиот во Рекет како човек кај кого завршиле парите, истиот не е повикан ниту на разговор. На Бојан Маричич му се случуваат наместени пресуди, како таа за случајот кај Млечен, па потоа мораше сензационално да соопштува пресуди на апелација во сред емисија, уште пред да бидат јавно соопштени, само за да се извади пред јавноста и да создаде слика дека и тој влијаел на таквата пресуда. Бојан Маричич, како и остатокот од владата, само се грижи за сопствената промоција и ништо друго. А додека тоа го прави, Македонија тоне во криминал, корупција и рекет. Нешта кои се овозможени лично од врвот на власта. Дали овие работи се причина за недобивање на НАТО сертификат на Маричич? Бојан Маричич, те чекаме да одговориш. Ви благодарам на вниманието.